Јас сум Ангела Нацева. Имам 9 години и сум четврто одделение. Денес ќе ви раскажам книгата „Тука сум, но не ме гледаш“ од Мерлин Кеј. Главни ликови во оваа книга се Трејси, Мадам, Клер, Серена, господин Џексон, директорот на училиштето, Страјд Кели, Серена Ханок и Маргарет, а исто така и останатите ученици од надарениот клас. Настаните во оваа книга се случуваат во куќата на Клер и во училиштето. Трејси била девојче кое што порано била позната како лоша и постојано била исмејувана. Поради тоа таа се чувствувала како невидлива. Затоа ја развила дарбата и можела да стане невидлива, но само доколку се почувствува така. Мојата омилена случка во оваа книга беше кога еден ден учениците од надарениот клас се посомневале дека меѓу нив има шпион. Па затоа Трејси станала невидлива и почнала да ги следи најсомнителните ученици, како Картер, Стрит и Мартин. Мартин се докажал дека тој не е шпион, туку бил едно извачувано дете од дедо си. Потоа таа почна да го следи Картер. По некое време, по долго следење, таа го нашла како седи со предавниците Страјд Кели, господин Џексон, Клер, Селена Ханок и Маргарет. Тие го користеле Картер, а Серена му ставала хипнотеза за тој да може да зборува. Инаку Картер било едно дете кое што иако не зборувало, тоа сѐ слушало. Кога таа го хипнотизирала, го натерала Картер да зборува. Па така Трејси дознала дека Картер е шпионот. Доколку сакате да дознаете што ќе се случи понатаму, прочитајте ја. „Тука сум, но не ме гледаш“ од Мерлин Кеј.